Го гледате на новото издание на емисијата Спорт информатор на телевизија Ирис, спонзорирана од облажувалници Барса. Останете со нас. Фудбалерите на Бока Јуниор со минималната победа над Тигра од 1:0 на коло пред крајот успеа да ја освојат шампионската титула во аргентинското фудбалско првенство. Стрелец на единствениот гол беше Фабиан Манзон. Бока ја освои 31-та титула во клубската историја, а повеќе титули има градскиот ривал Ривер Плейт 36. Инаку Бока има можност да ја освои двојната круна, бидејќи наскоро ќе игра во финалето на купот против Росарио Централ. Карлос Тевес, кој оваа сезона одби понуди на неколку европски великани само за да се врати во Бока, емотивно го преживеа освојувањето на титулата. Имам освоено многу титули, но ова е посебна. Поради ова се вратив во Бока, поради ова се живее. Многу ми е тешко сега да зборувам, рекол Тевес. Според каталонскиот весник Спорт, Лионел Меси нема да се опорави за големото дерби помеѓу Барселона и Реал Мадрид, кој би требало да се одигра на 21 ноември. Меси се опоравува од повредата на лигаментите на левото колено, а истиот извор пренесува дека рехабилитацијата не оди според планираното и дека аргентинецот нема да биде подготвен да игра во Ел Класико. Лео веќе отпадна од комбинација за мечот со Реал на Сантјаго Бернабеу, пишува Спорт и додава дека во Барселона се внимателни за да не ја влошат повредата на својот најдобар играч. Мечот со Реал ништо не решава, не е последно коло, не е надпревар на живот или смрт. Тоа е само надпревар за престиж и 3 бода, пишува весникот. Реал и Барселона по 10 одиграни надпревари во примера ја делат првата позиција на табелата со освоени 24 бодови. До меѓусебниот дуел на 21 ноември. Двата тима ќе одиграат уште по еден надпревар. На 8 ноември Барселона ќе игра против Вилјареал, а Реал ќе гостува во Севиља. Лионел Меси се повреди на 26 септември на надпреварот со Лас Палмас. Оваа сезона има одиграно 10 надпревари на кои постигна 6 голови. Тимовите на Атланта, Сан Антонио, Мајами, Чикаго, Далас и Оклахома забележаа победи во надпреварите кои се одиграа досна синоќа во NBA лигата. Атланта во Шарлот славеше со 94:92 и стигна до третата сезонска победа во четвртиот надпревар. Кента Бизмор и Джеф Тик со 20, односно 18 поени ги предводеа јастребите до триумфот. На спротивната страна кај Шарлот се истакна Кимба Вокер со 17 поени и по 6 скокови асистенции. Сан Антонио, предводен од Ламаркус Олдрич, 24 поени и 14 скокови и Кави Ленард со 19 поени победи во Бостон со 95:97. Оклахома очекувано славеше над Денвер, Кевин Дурин постигна 25, Серж Бака имаше учинок од 18 поени и 7 скокови, а Расел Весбрук зад своето име запиша 15 поени, 9 скокови и 8 асистенции. Данило Галинари и Вил Бартон постигна по 15 поени во поразот на Денвер. Чикаго во неизвестен надпревар славеше над Орландо со 92:87. Шпанските репрезентативци Пол Гасол и Никола Миротич со по 16 поени беа најефикасни во редовите на Чикаго, додека Орландо го предводеше француско-црногорскиот тандем Иван Фурние и Никола Миротич. Лейкерси го запиша третиот пораз во сезоната, откако на домашен терен загубија од Далас. Ветеранот Дирк Новицки со 25 поени беше најефикасен кај победникот, додека Джулиус Риндл со 22 поени и 15 скокови ги предводеше Лейкерси. Мајами против Хјустон успеа да надомести негатива од 21 поени и да забележи победа. Хасан Вајтсайд 25 поени, 15 скокови и Двен Вейд 20 поени и 8 асистенции беа предводниците на Мајами, додека кај Хјустон се истекна Маркус Тортнун со 21 поен. Торонто ја запиша третата победа во исто толку надпревари откако славеше во дуелот со Милвоки 106:87. Јонас Валанчунас со 19 и Патрик Питерсон со 16 поени го предводеа тимот од Канада. Гледате Спорт информатора, сега е време за блок реклами.
Тимот на Канзас Сити Ројалс по пауза од 30 години освои светската серија во бейсбол. Во финалето беа подобри од тимот на Њујорк Метс. Канзас и минатата година играше во големото финале, но ја загуби серијата во 7 надпревари од Сан Франциско Giants. Оно што го постигна ова сезона е спектакуларно и многу посебно. Играчите не се откажаа, играа со срце. Истакнал менаџерот на Канзас Сити Ројалс Нет Јост. Играчот на Канзас го доби признанието за најкорисен играч во светската серија. Синиша Михајловиќ синоќ имаше причина да биде задоволен, бидејќи неговиот Милан како гостин во Рим го совлада Лацио со 3:1, а покрај него на теренот беше и неговиот син. Неговиот син Душан со дресот на Лацио беше собирач на топки позади голот, па Синиша мораше да одговара на интересни новинарски прашања после надпреварот. Тој беше навивач на Милан, но сега е Лацијал. Му реков да не ја враќа топката и да задржува време во случај да имаме водство. Се шегувам нормално, прокоментира Михајловиќ. Михајловиќ како фудбалер помина неколку години во Лацио со кого го освои титула, а и неговиот постар син Мирослав е член на младинската категорија на Лацио. По одбраната на титулата на тенискиот турнир во Базел, Роџер Федерер повторно се врати на втората позиција на ATP листата. Иако на тенисерите им се одземени бодовите од ланскиот надпревар на Мастерсот во Париз, кој тогаш почна нешто порано, Федерер има 180 бода повеќе од Енди Мареј. Па по пауза од речи си 1 месец, повторно е најблиску до Џоковиќ. Мал скок забележа и Рафаел Надал, кој од 7-та се качи на 6-та позиција. А до крајот на сезоната има шанси да биде и петопласиран, бидејќи разликата меѓу него и Томаш Бердих изнесува само 100 бода. На првото место и натаму е Новак Џоковиќ, сега со 7535 бода, повеќе од Федерер. Србинот денес ја почна 171-та недела на чело на ATP листата, со што го помина Џон Мекинро и се осамостои на 5-то место по неделите, поминати на првото место. Следен пред него е Џими Конорс со 268 недели, па Иван Линдл 270, Пит Сампрас 286 и Роџер Федерер со 302 недели. Ситуацијата до крајот на сезоната би можела драстично да се смени само ако Федерер триумфира на последните два турнири во Париз и Лондон или ако му тргне од рака на Мареј, кој по се изгледа годинава ќе заврши како второпласиран. Новиот селектор на македонската фудбалска репрезентација Игор Ангеловски го објави списокот на фудбалери за предстојните два надпревари против Црнагора и Либан на 12 односно 18 ноември. На списокот се само 16 фудбалери, но тој не е конечен бидејќи Ангеловски ќе комбинира со играчи од младата репрезентација за дуелот со Либан, кој е втор на програмата. Она што може да се забележи е фактот дека Ангеловски ќе смета речиси на истите фудбалери како неговите претходници. Така тука се стандардните Ибраими и Трајковски како носители на играта, потоа Мојсов, Шиков, Ристовски и Чута во одбраната, Стјепановиќ, Вилковски и Илјовски. Од пензионирањата на Пачовски за голманската позиција ќе конкурираат Стола Димитриевски и Давид Митов Нилсон. Десниот бек на ракометниот клуб Вардар Алекс Душебаев е избран во тимот на месецот за октомври во СЕХА лигата. Шпанскиот репрезентативец е единствен представник на нашиот првак во идеалната постава за минатиот месец, што е очекувано ако се знае дека Вардар на 4 надпревари оствари 2 победи и 2 порази. Силите беа насочени кон Лигата на шампионите, па дел од главните ракометари потврлија во СИХА. Младиот бек не играше против Загреб ППД, меч кој Вардар го загуби против Борац и Спартак. Постигна по 4 гола, а 6 реализира во дуелот со Брест Мишков, кога нашиот првак беше сензационално поразен на домашен терен. Идеалниот тим во СЕХА лигата за октомври изгледа вака: голман Виталиј Черапенко од Брест Мишков, лево крило Радосов Антол Татран, десно крило Гаспер Маргуч Виспрем, пикер Андреас Нилсон од Виспрем, лев бек Домагој Павловиќ од Загреб, среден бек Змидри Николенко од Брест Мишков, десен бек Алекс Душебаев од Вардар и како најдобар тренер Сергеј Бебешко од Брест Мишков.
Македонската ракометна репрезентација од денес до четврток во Скопје ќе се подготвува за турнирот кој што ќе се одржи во Умак од 6 до 8 ноември. Селекторот на Македонија Ивица Обрван за оваа репрезентативна акција повика 17 ракометари. На денешниот собир оправдано доцнат Борко Ристовски и Гоце Георгиевски, кои имаат настапи за своите екипи, додека Никола Марковски, кој вчера се повреди на дуелот со Вардар јуниор, не се појави на прозивката. Сега проблем е повредата на Никола Марковски и откако ќе ја знаеме состојбата, можно е да повикаме нов играч на неговата позиција. Турнирот во Умак и двата надпревари со Хрватска и Црнагора ќе бидат убава можност да ги провериме можностите на неколку млади ракометари кои се повикани во отсуство на неколкуте стандардни кои поради повреди не можат да бидат на располагање, изјави Обрван. Од порано беше познато дека на овој собир нема да бидат присутни Намче Моисовски, Филип Миркуловски, Ацо Јоновски, Петар Ангелов, Вилко Марковски и Стојанче Стоилов. Македонската репрезентација до заминувањето за Хрватска ќе тренира во попладневните часови во спортскиот центар Јана Сандански. Тоа беше се во ово издание на Спорт информатор на ТВ Ирис. Со нови спортски информации се гледаме повторно утре.